Тој велешанец, а таа штипјанка. Пред две години се запознале и оттогаш се неразделни. Горан Бошковски и Ливанта Дивчова заедно се борат со сите предизвици наметнати од нивниот хендикеп. Ливанта е слепо лице, а Горан е со 99% оштетен вид. Бариерата и ѕидот околу нив го срушиле, па сега еден со друг ги надополнуваат своите недостатоци. Се помагаме еден со друг. Еден има едни обврски, другиот има други обврски. Јас до продавница, таму ваму, она е дома, дома за секојдневното тоа јадење и секојдневните домашни обврски, така да се надополнуваме еден со друг. И двајцата се приматели на додаток. Горан е корисник и на семејна пензија. Ливанта има завршено средно училиште за физиотерапевт во Белград. Разочарани се бидејќи државата не им дозволила во целост да се докажат. Со самото тоа што сум образована, што го знам Брајловото писмо, што имам звучна програма, ете, иако ова општество не ми пружи вработување, да бидам вклучена во секојдневниот живот, јас сама си се организирав, ете, си ја најдов и среќата моја. Тактилни патеки, високи тротоари, нефункционални звучни семафори се само дел од пречките со кои секојдневно се соочуваат. Оваа симпатична двојка која денеска со останатите членови го одбележуваат 15 октомври, Меѓународниот ден на белиот стап, објаснува дека се потребни и нови законски решенија околу личните асистенти. Никој од фамилијата, од поблиските не може да ти биде личен асистент. А нас ни се најблиски, најмногу можат да ни помогнат домашните и најблиските. Сега, доколку ги нема нив, може тогаш и од страна да се земе личен, ако има потреба. Меѓутоа, тука треба да се подобрат работите. Долга е листата со барање за подостоинствен живот на слепите лица, заклучуваат нашите соговорници кои покрај сите предизвици и бариери остануваат оптимисти и животот го гледаат од позитивен агол.